Молитва кон светиот великомаченик Георгиј Победоносец за зачувување на христољубивата војска. Свети славен и сефален великомаченику Христов Георгије, ние кои сме собрани во Твојот храм и кои пред Твојата света икона се поклонуваме, Ти се молиме како на преславен наш застапник. Моли се за нас и со нас пред милостивиот Бог, милостиво да не послуша нас, кои ја просиме неговата добрина, и да не ги отстрани од нас сите потребни прозби кои не водат кон спасение и вечен живот. И повторно паѓајки пред Тебе те молиме, Свети Победоносче, укрепени преку благодата испратена од Тебе врз православното воинство, кое е во одбрана на својата земја, разруши ги силите на непријателите, да се засрамат и понижат, и нивната храброст да се уништи, та да разберат дека ние имаме божествена помош, и на сите кои се во тага и безнадежност, покажи им го се силното Твое застапништво. Моли го Господа Бога, Создателот на сите твари, да ни избави од вечните маки и секогаш да го прославуваме Отецот и Синот и Светиот Дух и да го исповедаме Твоето застапништво, сега секогаш и во сите векови. Амин. Тропар. Како ослободител на заробените и заштитник на бедните, лекар на болните, заштитник на царевите, победоносец у великомачениче Георгије, моли го Христа Бога да ги спаси душите наши. Кондак. Обработен од Бога, ти се покажа како најчесен градинар на верата и снопови од добродетели собра за себе, откако посеа во солзи, жнееш со веселба, а за борбата што до крв ја водеше, за награда го прими Христа, и со Твоите молитви на сите им даваш прошка на гревовите.